после фотосесијата во Брисел единствен губитник ќе биде Македонија, македонскиот народ и граѓаните на Македонија, вели во интервју за Весникот Вечер, лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски, потенцира дека за разлика од нас, Албанија реално ги стартувала преговорите, додека пак Македонија ќе мора да го промени уставот за да започне преговори со Европската Унија. За жал, после таа фотосесија единствен губитник ќе биде Македонија, македонскиот народ и граѓаните во Македонија, дури албанците во Македонија нема додат напред, ќе одат албанците во Албанија, затоа што тие ќе се преговараат, ќе си ги отвараат кластерите и зависи сега од нив со која брзина ќе напредуваат, но албанците во Македонија, македонскиот народ, повторно ќе бидеме во ходник и ќе седиме на магарешка клупа и ќе чекаме некој нов услов да се исполни, а тоа е условот промена на устав, а дури потоа да не биде поставена преговарачката рамка. Мицкоски потенцира дека претениците од ВМРО-ДПМН и оние кои не се согласуваат со францускиот предлог се оние кои ги чуваат македонските национални интереси. Според него, дуи гледајќи го интересот на Албанија, направиле пакт со Бугарија контра македонскиот народ. Претениците на ВМРО-ДПМН и коалицијата што ја предводи и оние кои не се сложуваат со овој француски или последен модифициран предлог се чувари на македонскиот идентитет. Сега веќе работата апсолутно нема никакво значење, а дека ќе имаат од Бујар Османи и од тие негови соработници притисок ќе имаат и комисијата треба да знае дека ќе имаат. Немам никаква дилема. Водството на дуи прави историска грешка. Тие практично гледајќи го интересот на Албанија, влегува во коалиција и пакт со Бугарија и Бугарите и ги продадо интересите на македонскиот народ и нивните сограѓани во Македонија и на тој начин оставиа трајна рана во нашата колективна меморија и тоа нема да го заборавиме. Опозицијскиот лидер говореше за можните коалициони комбинаторики ако ВМРО-ДПМН е победен на парламентарни избори, вели дека е време дуј да замене во опозиција, но не исклучува можноста за коалиција доколку интегративците бидат убедливи победници во албанскиот политички блок. Доколку условно дуе политичката партија која што убедливо ќе победи и нема никакви поинакви можности да се надомести условот Бадинтер, тогаш ќе седнеме и ќе разговараме и тука нема никаква дилема и на тој начин ќе го сочуваме идентитетот, но ќе побараме од дуј да се коригира во своите постапки. Затоа што јас убеден сум дека на следните избори ВМРО-ДПМН ќе има повеќе од 61 пратеник, односно ќе имаме самите мнозинство, но ако имаме друга можност, сценарио кој јас го посакувам со албанските опозициски партии и други политички партии, тогаш дуј редно време после повеќе години на власт да замене во опозиција. Мицкоски е сигурен дека ниту еден од претениците на ВМРО-ДПМН нема да гласаат за уставните измени предвидени со францускиот предлог, вели ако падне уставот, паѓа и македонскиот идентитет.